Штипјанка меѓу најдобрите дерматолози во светот, Мирела Василева, специјализант по дерматовенерологија, вработена во Штипската клиничка болница, доби престижна стипендија како награда за досегашните постигнувања и поттик за натамошна наградба во дерматовенерологијата. Станува збор за парична награда и членство во Европската академија на дерматовенеролози. Секоја година Европската академија стипендира неколку млади перспективни дерматолози од целиот свет. На 28-миот по ред конгрес на Европската академија на дерматовенеролози што се одржа во Мадрид, Шпанија, почесниот комитет за награди и стипендии донесе одлука стипендијата да ја додели на Мирела Василева. Чест ми е што го добив ова признание. За мене претставува поттик да продолжам да работам уште повеќе. Се надевам дека ќе ја оправдам довербата на почесниот комитет на Европската академија. Благодарам што во силната конкуренција ми даваат можност да се надоградувам и да учам од најдобрите во оваа област. Ова значи комуникација, практикантство, но и размена на искуство со колеги. Голема благодарност и до професор Андреј Петров и професор Весна Трајкова за поддршката, вели магистер доктор Мирела Василева. Услов да се добие оваа награда е да се исполнат неколку критериуми, меѓу кои најважно за оние кои претендираат за неа е да имаат публикувано повеќе научни трудови на интернационално ниво. Покрај ова, потребна е и поддршка од двајца професори, членови на Академијата, познавање на англиски јазик и апликантите да се на возраст до 35 години. Мирела Василева во 2014 година дипломира на Факултетот за медицински науки при Универзитетот Гоце Делчев во Штип. По завршувањето на магистерски студии запишува специјализација од областа на дерматовенерологијата. Во моментот е докторант на Одделението за кожно-венерични болести во Клиничката болница во Штип.